На 23 и 24 јули започнува јулското прскање против комарците. Во раните утрински часови од полноќ до 6 часот наутро, акцијата ќе се спроведе на територијата на општина Кочани на површина од 280 хектари со едно возило. Во општина Виница на површина од 160 хектари ќе се третира со две возила и на територијата на општина Зрновци на 10 хектари со две возила. Во раните утрински часови на 25 јули дезинсекција врз комарците ќе се врши на територијата на општината Македонска Каменица на 160 хектари, додека во општините Пехчево и Берово на површина од по 10 хектари. На 26 јули комарците ќе се третираат во општините Пробиштип и Штип на површина од 80, односно 120 хектари. Во споредба со јунското прскање против комарците, кога беше третирана површина од 470 хектари, второто прскање ќе биде опфатено со двојно поголема површина и тоа од 830 хектари. Граѓаните кои одгледуваат пчели да ги преземат сите заштитни мерки, затворање на кутиите со обезбедување доволно вода за пиење и непуштање 5 до 6 часа по третирањето на подрачјето. Центарот за јавно здравје од Кочани ги замолува граѓаните да не излегуваат на улиците за време на третирањето на градот, односно во раните утрински часови, како и да ги тргнат автомобилите од тротоарите пред зелените површини.